Нема надеж за плата за вработените во акционерското друштво Водостопанство. Претпријатието е со блокирани сметки и заглавено во долгови од над 3,5 милиони евра. Само за струја за последните седум месеци долгот е 1,6 милиони, додека за плати и придонеси на вработените кои веќе три месеци чекаат личен доход, долгот е околу 2 милиони евра. Вкупни долгови во висина од 323 милиони денари, од кои 118 милиони произлегуваат од трошоци за електрична енергија, при што само фактурите за 2022 година, заклучно со месец јули, изнесуваат околу 100 милиони денари. Вкупните побарувања изнесуваат 363 милиони денари. Соопштија од компанијата. Ова ги урива надежите на околу 30-тина вработени во најголемата подружница Брегалница во Кочани, дека наскоро ќе ги добијат заостанатите плати. Во обид да го свртат вниманието на катастрофалната ситуација во која се наоѓаат, тие неодамна излегоа на предупредувачки протест. Две недели подоцна, надеж дека платата ќе легне на сметките има се помалку. Состојбата во компанијата веќе е очајна. Нема плата трет месец по ред. Некои од колегите веќе бараат друга работа, но и тоа нема. Велат вработени во Брегалница Кочани. Акционерското друштво Водостопанство управува со големи хидроакумулации. Нејзината основна дејност е да ги менаџира каналите за наводнување на илјадници хектари обработливи површини, меѓу кои и оние во Овчеполието и котлините во Штипско и Кочанско поле. Состојбата со каналската мрежа е катастрофална, што во комбинација со лошата финансиска состојба во прашање ја доведува наредната наводнителна сезона.